По број на жители помала од Берова, но неколку чекори понапред во развој на туризмот. Бугарска Белица е најчест партнер на македонските општини во проектите за меѓогранична соработка. Таа е вистински рекордер во искористување на парите од европските фондови. Низ годините добивме многу пари од европски проекти. Само преку програмата за прекугранична соработка со Северна Македонија, направивме техничка документација за реставрирање на црквата Свети Ѓорги. Се реконструираше читалиштето, а ја завршивме и физибилити студијата за развој на ски туризмот во Семково. Студијата за Семково е направена во рамки на ист проект со наа за Царевръв и развој на Пониква. Но додека македонските градоначалници чекаат пари од државата. Првиот човек на Белица веќе ги договора деталите со бугарската влада, земиштето од државно да стане општинско, пошто ќе се бара инвеститор за проширување на понудите на овој ски центар. Така ќе може да се започне еден проект со изградба на дрвени колеби за сместување и нови патеки за да се направи атрактивно место. Слично на австрискиот Зефелд за да биде привлечен за сите туристи. Белица е позната и како град на танцувачките мечки. Во паркот во природна средина живеат 28 пензионирани циркуски мечки од Косово, Грција, Украина и Бугарија. Има забавен парк, културни знаменитости и многу туристи. Но со развиена дрвна и текстилна индустрија не е доволно да се задржат младите. За жал, како и во цела Бугарија, имаме бранна иселување надвор од државата. Има многу причини, но најсилни се финансиските. Младите напуштаат, но ние се надеваме дека тие повторно ќе се вратат. Многу малку ми останува за живот. Јас сум пензионерка и земам 200 лева пензија. Сопругот ми зема 300, значи 500 лева. Со тоа живееме. Затоа јас дополнително работам во хотел во Разло. Лошо е многу, оти нема работа. Бројот на младите не е како во поранешните години. Последниот проект на кој ќе работат општините Белица и Штип е завршување на реконструкцијата на читалиштето Георги Димитров и реставрирање на црквата Свети Власий на Штипски Исар. Проект тежок околу 400 000 евра.